парање за трансформација, бидејќи ние имаме голем број на млади луѓе кои што работат во здравствените установи низ цела Република Македонија, кои што имаат еден тип на договор на дело и тип вработени, но не пријавени, со плата од 20.000 и 700 денари. Значи, бараме хитно и апел до министерот и до владата на Република Македонија да се реши статусот на тие вработени, бидејќи тие се млади луѓе кои што 8 часовно професионално се извршуваат работата и кога беше најтешкото за време на ковид кризата, тие млади луѓе беа во првите редови. Срамно и жално е луѓето кои што беа пред 2 години херои, сега да бидат срамно минато, заборавено минато. Немаме ниту здравствено, ниту пензиско, ниту право на боледување, ниту право на одмор. Значи, немаме практички никакво право. Ако не се појавиме на работа, тоа е кинење дневница. А сме ангажирани сегде. Посебно за ковидот, сме ангажирани апсолутно сегде.